Кога двајца родители се разведуваат, системот во 95% од случаите го дискриминира едниот од нив. Ова го тврди Наум Рибаровски од иницијативата за заедничко родителство по развод. Тој самиот е разведен од првиот брак, а сега во собрание се бори за законски измени и за еднакво родителство. Вели, имаме закон од 19-ти, а живееме во 21-виот век. Моментално постои страшна сегрегација на родителите кога доаѓа до развод. Детето според сегашниот закон се доделува на чување и воспитување само еден од родителите. Со тоа што тој родител добива право, значи целосно право на родителство на детето, тоа е примарен родител, другиот родител останува секундарен родител, тоа е добива право да го гледа детето неколку дена во месецот. Иако некои од родителите покрена иницијатива и предложија нов текст на законот, истиот најдена критика. Психолози присутни на дебатата негодуваа за тоа што истиот не предвидува третирање на сите засегнати, поголемиот психолошки удар како еден пропаднат брак. Не се сите згрижени со овој закон. Не постојат две страни во разводот. Постојат 3, 4, 5, 6, зависно колку деца има. То како што родителите ќе се упатат во тоа психолошко советувалиште, да биде пропишано да се упатат децата во психолошкото советувалиште, од моментот кога треба да им се соошти разводот, да се помогне значи на родителите, да им се помогне на децата. Народниот правобранител будно ја следи состојбата со разводите и исполнувањето на детските права во такви ситуации. Детето се користи како инструмент за меѓусебно одмаздување помеѓу поранешните сопружници, занемарувајќи ја една од главните обврски на разведените родители, грижата за детето. Во канцеларијата на Народниот правобранител нотирале дека контактите кои што детето ги одржува со родителот со кого не живее, најчесто зависат од другиот родител, и тука центрите за социјална работа не вршат доволно мониторинг.